Значи имаме доволно време после 2013 да видиме од страна на радиодифузерите какви све можности даде оваа дигитализација и дали сите капацитети и можности ги користиме. Мислам дека ова е навремено, затоа што јас лично сметам дека сите оние капацитети што ги пружа ВАН, вклучувајќи го и ХД телевизија, поготово за приватните радиодифузери, не е искористено. Да ги утврдиме причините кои се. Дали ние радиодифузерите немаме доволно програма, техника, технологија, или се причините високите цени на тие капацитети и дали тие капацитети може да ни додат достапни и преку ВАН или преку ЈПМРД. Во другите земји се случија многу настани од откажување на оператори на дигиталните мрежи, па се до намалување или изголемување на цените. Во нашето обкружување, мислам дека состојбата се уште е иста како што е во 2013-та и ние благовремено мораме нешто да направиме и да направиме еден пресек заедно со државата и со УБАН и ние дифузерите дали нешто да преземе за да се зголеми понудата кон публиката. Значи, во дигитализацијата прво место требаше да се направи освен замена на технологијата и протокот на сигналот од аналогно да помине во дигитално и да се види и висината на цената. Првенствено, бидејќи сме мал пазар, се направи една анализа колку не чинеше до сега зрачењето преко аналогниот систем да се замени со цената на дигиталниот. Морам да кажам дека цената е три пати повисока и таа е пет пати повисока доколку ја зрачиме на ХД. Ниједен од радиодифузерите во Македонија не го тоа користи тоа право, бидејќи се работи за 300.000 евра годишна рента на Кубан за ХД, а додека 157.000 евра е за СД, со некој попуст е 100.000 евра. Тоа се огромни пари за нашиот пазар, што ние не можеме да ги пружиме, а капацитетот го имаме. И затоа сметам дека и оние медиуми кои што имаат и радио користат минимален проток, оние што имаат телевизија користат SD на минимален канал, само за да не дојде до покачување на цената. И од овие причини сметам дека алармантна ситуацијата доколку Македонија сака да има HD квалитет, да нешто стори во тој поглед. Цената е дискутабилна, бидејќи јас ги сваќам операторите дека цената им е прениска заради цената на одржување на самата мрежа. Во друга страна, таа цена е добиена на тендер. И тие по тендер ја користат истата цена како што е договорен со државата. Но на крајот цената ја плаќаме ние приватниот сектор за да се држи таа мрежа во оптек. А ако ние немаме тоа да го платиме, а државата договорила цена наместо нас, тогаш ќе се случи Словенија. Во Словенија, Норвешкиот Телеком со иста ситуација, договорена цена со државата се повлечува. Словенија си отиде, а приватните дифузери се префрлија кај јавното предпријатие предаватели врски во Словенија. Истата ситуација имаме и овде. Јас не би сакал до тоа да дојде, но мора да се најде рамотежа да тој капацитет што го имаме, го користиме, а сите да бидат задоволни. Па ако е потребно, државата нека плати на ВАН и субвенција, јас лично сметам, за да се одржува мрежата, бидејќи таа е договорила. Ние не сме договориле ништо со нив.